Да. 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 Не. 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 Не, не, не. Не, не. Бранко Црвенковски во изминатите неколку години се обиде да ја спречи секоја реформа за поквалитетен живот. Застана против намалување на даноците, против правото на парична поддршка за трето дете во општините со намален наталитет, против легализација на дивоградбите и уште стотици други реформи кои се носат за да го подобрат животот на нашиот народ. Затоа изборот никогаш не бил поедноставен. Да градиме, да се грижиме, да реформираме или не градиме, не се грижиме, не реформираме. Да им го дадеме одговорот на 5 јуни. Реформите ќе победат.